Пријави за користење на затворениот градски базен во Штип ќе може да се поднесат од понеделник. Заради големиот интерес и побарување за користење на овој објект, од понеделник ќе се направи еден повик за пријавување на сите заинтересирани корисници кои ќе сакат да ги користат услугите на објектот од затворениот базен. Пријавувањето ќе биде и преку школата за пливање Челични и преку општина Штип, со што веќе од понеделник па во наредните недели, кога ќе ги сублимираме податоците, заради ограничениот капацитет ќе се направи распоред на термини за користење на објектот на затворениот базен. По завршувањето на изборите ќе бидат вклучени и децата од сите основни училишта. Морам да напоменам дека по завршувањето на изборниот процес, практично некаде на почетокот на месец ноември, ќе бидат вклучени и дечињата од основните училишта, да можат да го користат овој објект преку наставата за физичко воспитување, а до тогаш со направениот распоред, истиот објект ќе се користи преку школата за пливање или пливачкиот клуб Челични, а по претходно пријавување и креирање на соодветен распоред и термини за користење на овој објект, имајќи во предвид дека сепак ова е ограничен капацитет и мора претходно користењето да биде испланирано. По сублимираните пријави од страна на пливачкиот клуб Челични ќе се направи распоред на групи за користење на базенот. Ќе имаме распоредено дечиња почетници кои што сакаат да совладаат основната техника на пливање, понатака ќе имаме група на полупливачи и група на пливачи кои што веќе знаат да пливаат, кои што се активно вклучени во нашите школа која што претходно функционираше и ќе бидат исто така вклучени и деца кои што имаат проблеми со корективната, значи, деца со сколиози. Така да ќе направиме распоред за сите деца да можат да се вклучат. А вклучително тука ги, сакам да кажам, и рекреативците ќе бидат вклучени, но првично да се даде приоритет на децата во нашата општина. Најрана возраст за упис на дечиња ќе биде од 5 до 6 години, со висина од 1,20 метар. Сите дечиња воедно ќе мора да бидат снабдени со соодветна пливачка опрема.